Барањето работа не е едноставен процес, туку за тоа е потребно полно работно време и физичка и психичка кондиција. Ова го истакнуваат експертите кои две децении се занимаваат со вештините за успех. Им го открија на младите невработени на средбата во Струмица. Првите четири се модули така наречени животни вештини или самата обука е наречена вештини за успех. Првите се животни вештини, а другите се бизнис вештини. И во рамките на животните вештини учат луѓето, ете, младите невработени, не дека они не знаат, поголемиот дел знаат како да направат CV, меѓутоа се уште се прават големи грешки, ете, дури некои не ставаат ни телефони, адреси и така натака, или не наведуваат некои клучни факти што и те како би им помогнало за да бидат повикани на интервју. Исто учиме во првиот дел како тие да се презентираат на самото интервју за работа, а во вториот дел се бизнис вештини кои тие доколку ги усовршат би имале предност во селекцијата и регрутацијата, луѓето, фирмите што им треба и те како би ги викнале на интервју кога ќе видат ете дека некој човек има завршено покрај средното образование или факултетот, дека има завршено и продажни вештини или проджект менеджмент. Обуката беше организирана во неколку модули. Животните и бизнес вештините се важни за да се дојде до посакуваното работно место, велат предавачите. И исто, многу е битно и нивната припрема за интервјуто. Многу кандидати, од моје искуство, тоа можам да ја кажам, доаѓаат неподготвени на интервју. Дури има и кандидати кои не знаат, ете, на одна прашање, не, ете, што знаете за нас, немаат ништо прочитано, толку не посветили внимание, нели, ете, да прочитаат за некоја банка или некоја компанија, историјат од негов, за кое работно место конкурираат, дури некои не знаат за што конкурирале во компанијата. Верувам дека тоа бара неколку сата подготовка, ете, не посветуваат луѓето доволно внимание, може да им дошли интервјуто ненадејно, и оттаму се овие обуки да ги посетиме луѓето дека барањето работа е работа со полно работно време. Значи, ја им велам дека треба да се припремат и физички и психички. Значи, буквално, ете, да почнат и одредени физички вежби од и процесот на барање, поготоа, нели, кај нас во Македонија, не значи другите земји е полесно, меѓутоа бара и психички една силина да се издржат тие негативни одговори од можда 5-10 фирми доека не добиете работа. Освен формалното, од голема важност е и неформалното образование. Курсеви, обуки и работилници кои одат во прилог на зголемувањето на знаењето како поголема предност за добивање одредена работна позиција. Бесплатните обуки во соработка со Агенцијата за вработување ги организира Едукативниот центар на пивара Скопје Мотива. Наредните денови вакви обуки ќе има и во Прилеп, Тетово, Битола и во Штип.